Учебната година ќе почне на 1 октомври, соопшти денеска мандатарот Зоран Заев во изјава пред Собранието, откако достави предлог состав и програма за новата влада. Посочи дека онлајн наставата ќе биде концепт за сите ученици, освен за првите одделенија во кои учениците, како што рече, треба да бидат описменети, како и во училиштата според проценките на самите општини. Се остава време за да се земат предвид сите аспекти на оваа, како што рече, комплексна проблематика, како подготовка на онлајн платформата, безбедносните протоколи за децата, прашањето за чување на децата до 10 години и така натаму, и тие ќе бидат на дневен ред на првата седница на новата влада. Како што беше и досега најавувано, за почетокот на новата учебна година се потребни измени на законите за основно и за средно образование, согласно со протоколите за моделите на настава во услови на пандемија, кои што треба да ги донесе Собранието. Од досегашниот министер за образование Арбер Адеми, кој од сега ќе биде пратеник, Заев побара да ги даде неопходните информации, додавајќи дека идната министерка Мила Царовска, како актуелен потпретседател на владата, е запознаена и работи на проблематиката.